Прво мислам дека и самите партии треба да седнат и да изградат колку што се може еден заеднички пристап кон целата криза, затоа што е многу важно да и партиите покажат еден сигнал кон нашиот народ дека за некои работи мора да бидеме единствени. Што се однесува до самите мерки, сметам дека по секоја цена мора се најде форма да им се помогне на оние мали и средни компании, чиј бизнис е скоро невозможно да функционира во рамки на една ваква криза. И така да, по мене, нема дилема дека на тие компании, тоест на нивните вработени, треба се најде форма да им се помогне да останат на работа. И тука, по мене, мислам дека тоа е нешто што е реално. Тоа ќе кошта од аспект на буџетот на државата, но сметам дека треба да им се даде тој ветер во грб на овие компании, апсолутно.